Евроамбасадор Семолош Бугар, кој за прв пат беше во посета на Штип во рамки на кампањата «ЕУ за тебе», се средни со градоначалникот на Штип Примариус Магистер Илчо Захариев. Го запознавме со нашиот град, град со богата култура, историја, образование, со економскиот развој на нашиот град и перспективите за развој на нашиот град. А се она што се владени проекти во нашиот град и секако дискутиравме каде може се најде помошта на Европската унија за Штип. А мислам дека во овој момент еден голем проект кој би можел да се финансира преку средства од Европската унија и изградбата на прочистителен систем за отпадните води во нашиот град, кој треба да биде изграден на 4 км низ водно Штип. Значи, онаму каде завршува колекторот. Но тоа не зависи од нив, туку зависи од нас колку ние сме спремни да направиме добри проекти. Затоа што ако имаме добри проекти, тие проекти ќе бидат прифатени кога ќе има јавни повици и во крајна линија ќе бидат прифатени. Инаку да кажам дека со средства од Европската унија имаме неколку проекти финансирани во нашиот град. Најуспешен проект ни е мултимедијалниот центар, каде Европската унија инвестираше 149.000 евра. Остатокот средства ги обезбеди општина Штип. Имавме неколку проекти за културна соработка со Бугарија. Тие беа проекти некаде од 100.000 евра со Благоевград, со Ќустендил, со Гоце Делчев. Сакам да кажам дека ние како општина навистина цениме дека Европската унија е нашиот пат и перспектива. Очекуваме дека Европската унија ќе подржи Македонија во европерспективите. Убеден сум дека тоа ќе се случи наскоро. А така да во овој момент Штип како град пулсира, го информирав амбасадорот, а секоја поддршка и помош која ќе дојде од страна за нас ќе биде добредојдена. Евроамбасадорот изрази задоволство што прв пат е во Штип и што преку разговорот со градоначалникот Захариев веќе има јасна представа како градот се развивал низ годините, особено на економски план. Со градоначалникот разговаравме за можностите за реализација на идни проекти кои би се реализирале во вашата општина. Ги дискутиравме потребите каде тие проекти би можеле да бидат финансирани од страна на Европската унија, кои би можеле да го подобрат животот на самите граѓани. Пред состанокот со градоначалникот учествував и на настанот кој ние како Европска унија го презентиравме новиот повик за проекти кој се однесува на граѓанското општество тука во Штип, а ќе посетам и градинката Астибо, која што покажа многу голема соработка што се однесува на реализација на еден проект во кој што градинката се покажа како многу добар промотор на зелена животна средина. Жбогар истакна дека со градоначалникот разговарале за сегашната политичка криза во земјава и ја споделиле загриженоста во врска со кризата и самиот факт дека во земјава нема ниту влада или парламент кои функционираат, и она што секако предизвикува најголема загриженост, а тоа е датумот 15 мај, кога мандатот на градоначалниците и на општинските совети ќе истече, и со самата неизвестност која овој датум со себе ја носи. Евроамбасадорот на градоначалникот му врачи и сертификат како признание за соработката која е остварена досега и за проектите кои биле реализирани во изминатиот период, но и за следни други проекти.